Дали Македонија има заедничка историја со Бугарија? Нема, нема. Нема, јас колку знам, нема. Македонија си има посебна историја, наша историја треба да ја браниме, да ја почитуваме, да ги почитуваме борците и војводите и сите тие работи. Дали треба да се менуваат учебниците по историја? Не. Македонски да се останат. Да не прават скандали мајмунлоци. Е, да, ако се поставува како непријател на државата, јас така го сваќам. Никако ученици, тие, ние сме ги учеле пред 50 години, 60, па сега да го менуваат. И тоа е срамота од него кога што го прави. Чиј празник е Илинден, чие востание е Илинден? Па Илинден е, секоја година одиме на Илинден. Јас може 20 пати одам секоја година. Значи, тоа е наш празник на Македонија. Македонско е. Македонско повеќе треба да се заштитиме прво. Прво ние да си го заштитиме нашиот сопствен народ. А улогата на бугарската војска во Македонија, ослободител или окупатор? Не, окупатори беа тие. А, тоа фашизмо ко било. Тоа секако можат бугарите да преправат, историјата да ја преправат.